На 2 август на Илинден 1903 година, по повеќегодишни подготовки, се дигна Илинденското востание. Востанието било најсилно во Битолскиот округ, но востанички борби имало и во другите делови на Македонија. Востанието не успеа, но македонските востаници ја создадоа големата Крушевска република, која стана патоказ не само за македонскиот, туку и за другите балкански народи за решавање на националните и социјалните проблеми. Илинденската епоха остави длабоки траги во животот на македонскиот народ. По илинденските настани и посебно по поделбата на Македонија меѓу балканските буржуаски држави, македонците не само што не го прекинаа континуитетот со Илинден, туку уште повеќе влијаеа за продлабочување на традициите со верба дека ќе се остварат идеалите за слобода. Втори август, годишнината на Илинденското востание меѓу двете светски војни, македонскиот народ ја одбележувал и ја празнувал преку разни форми, излети, приредби, демонстрации и слично. Во услови на надвиснатата фашистичка опасност, годишнините од Илинден биле повод за истакнување на националните и политичките права, како и за одбрана на фашистичката опасност. Непосредно пред окупацијата на Југославија, на Илинден 1940 година, покрај катагодишното одбележување биле изведени демонстрации, меѓу кои со својата содржина и интензитет се вбројуваат демонстрациите во Прилеп и Охрид, во кои зеле учество студентите од феријалната студентска колонија. Прилепските напредни сили, организирани од КПЈ, собрани во местноста Шаторов камен, годишнината ја одбележале со предавање и програма. Вечерта, многубројните излетници тргнале во строј кон Прилеп, извикувајќи пароли против режимот, против војната, а потоа дека Македонија слободна, слободно ќе живее. Сакаме мир, сакаме слобода. Пред демонстрантите, кај малата железничка станица, говорел Борка Талески. Пред црквата Свети Кирил и Методи, говорел Трајко Бошковски. А во Тризла мало, Кузман Јосифовски.
Демонстрантите и народот одговорниците слушале за националната борба на македонскиот народ, за Гоце Делчев, Ѓорче Петров и другите великани на таа епоха. Традициите од Илинден биле мощно силни во Егејска Македонија, па затоа во комунистичкиот печат има написи во кои се вели дека македонскиот народ со големи жртви и крвопролевања го изведе илинденското востание, чија највозвишена врвна точка беше првата македонска национално-револуционерна Крушевска република. Спроти Илинден 1940 година, македонскиот поет, член на македонскиот литературен кружок Никола Јонко Варцаров, ја испеа песната Илинденска, во која вели: Се почна бунт. И не беше обичај да изостанеме. Не се предадовме. Таму, со крвта на народот обичен во Илинден, наша содржина кладовме. Што ли ке речете за таа новост? Ке барате ли тука руски рубли? Во Крушево уште феудалот гнетеше и колкав скок изградија република, а беа исто млади колку нас, се такви какви што сме ние. Во периодот на народно-ослободителната војна 1941-44 година, Комунистичката партија на Југославија во Македонија во голема мера се повикува и се подпира на искуството и традициите од Илинденското востание, што представува најкрупен настан од блиското минато, од историјата на политичките и оружените борби на македонскиот народ. Комунистичката партија на Југославија се повикува на искуството од Илинден, но не го пренесува догматски, туку критички и со своји оцени за настаните, за да се извлече револуционерната срж која и служи на партијата, за да ги повикува масите на борба против новиот непријател, фашистичките окупатори и нивните соработници. Повикувајќи се на илинденската епоха, Комунистичката партија на Југославија во Македонија имаше предвид дека се изменети носечките сили на револуцијата. Тие беа работничката класа со работното селанство и напредната интелигенција. Тоа беше мощно битен елемент. Реалност што ветуваше успех представуваа и новите сојузници на македонскиот народ, а тоа беше работничката класа на југословенските народи, предводена од Комунистичката партија на Југославија, какви што сојузници немале во станиците од Илинден. Илинденската епопеја беше присутна во текот на ослободителната војна и револуцијата. За неа се говореше и во документите на Комунистичката партија на Македонија. Во нејзина чест беа изведувани акции врз окупаторските објекти и така натаму. По повод 38 годишнината од Илинденското востание, Покрајинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија истакнува дека Илинден е денот на македонската револуција, прва во новата веќе освестена историја на македонскиот народ, кој не сакаше да го поднесе срамното робство. Како венец на таа нерамна посила борба меѓу македонскиот народ и турската војска, беше Крушевската република, начело со Никола Карев, Питу Гули и Веле Марков. Потоа во прогласот се вели дека македонскиот народ се бореше не за монархија, не за султан и за цар, но седно каков било тој, дали турчин или немец, а за слободна македонска република како рамноправна членка меѓу сите комшиски балкански држави. Е,
Зад секој цар, па и зад бугарскиот цар Борис, се крие бесправие, терор, насилие и робство. Во име на тие цели на борбата, македонскиот народ и народностите беа повикани на 2 август 1941 година да излезат на демонстрации. Одзивајќи се на повикот на Покрајинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија, партиските организации во Битола, Прилеп, Скопје и во Велес организирале демонстрации на кои учествувале голем број од партиското и скоевското членство, но исто така и многу граѓани кои го изразиле својот револт против бугарската окупација на Македонија. На елинденските демонстрации била истакната македонската самобитност и високата национална свест на македонскиот народ. По демонстрациите, повеќемина во споменативе градови биле затворени од полицијата и судени. Пред започнувањето на народното востание во октомври 1941 година, Покрајинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија му се обрати на македонскиот народ и народностите, покрај другото, повикувајќи се на настапот на Димитар Влахов на Всесловенскиот конгрес одржан во Москва во август 1941 година. Покрајинскиот комитет на КПЈ ги поврзуваше идеалите на две генерации, на таа од Илинден и новите, истакнувајќи дека македонскиот народ треба да кини се во борбата на чие чело се наоѓа Советскиот сојуз. Зборови на Димитар Влахов, доследен борец и првиот последовател на славните херои од македонското минато, Гоце Делчев, Пере Тошев и други. Врз темелите на илинденските традиции и живите илинденци кои повторно стапија во ослободителната борба, во сосема нови услови, во единствениот антифашистички фронт, се најдоа повеќе генерации. Повикувајќи се на илинденските традиции, партијата во Македонија го истакна барањето за национална рамноправност и слободен живот и правото на самоопределување. Затоа, во октомврискиот проглас на Покрајинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија се вели: Македонскиот народ ќе дојде до вистинска слобода и рамноправие, одејќи само по патот на своите велики водачи и учители Делчев, Груев, Тошев, Питугули, Сандански, Влахов. Главен услов за извојување победа над фашистичките окупатори беше изградувањето на единствениот фронт на антифашистичките сили од македонскиот народ и народностите. И, како што Гоцевата внатрешна организација ги повикува да се сплотат во едно цело сите потиснати народи во предилинденскиот период, така Комунистичката партија на Југославија го повика македонскиот народ да изгради единствен фронт со народностите врз рамноправна основа. Во Илинденскиот проглас во 1942 година, Покрајинскиот комитет на КПЈ за Македонија ги повика народностите со зборовите. И денес, како и во 1903 година, македонскиот народ ве вика да се дигнете сите против општиот непријател. Централно место при истакнувањето на традициите од минатото скоро секогаш зема Крушевскиот манифест. Раководството на Крушевската република во него го изнесе својот поглед во однос на соработката на македонскиот народ и народностите.
Манифестот се оценува како програма со прогресивен карактер и политичка платформа на македонскиот народ и на народностите. Во 1942 година, манифестот беше оценет како цела декларација на Првата Македонска република, оти го содржала сиот незин, социјален, народностен и правен систем. Во истата година, Тетовската партиска организација, Крушевскиот манифест го оцени како красен документ и слика за единство меѓу сите народности во Македонија против тиранијата. Создадената народно-демократска власт во времето на Илинденското востание, а посебно во Крушево, секогаш го привлекувала вниманието на обесправениот македонски народ. Во летото 1942 година, партијата излезе со политичка платформа за создавање народно-ослободителни комитети како органи на борбата и на новата власт. Затоа, Покрајинскиот комитет даде упатства. Во секој град и село, искрените македонски патриоти, граѓани и селани, млади и стари, и линденци, некогашни четници и организациони работници на ВМРО, сите кои ги интересира судбината на својот народ, да организираат народно-ослободителни комитети. Партизанските одреди и единиците на Народно-ослободителната војска на Македонија, годишнините од Илинденското востание, ги одбележуваа со акции врз окупаторот, со поголеми удари за негово прогонување. Во летото 1942 година, Покрајинскиот комитет на КПЈ и главниот штаб на Народно-ослободителните партизански одреди донесле одлука во чест на годишнината да се изведат партизански акции. Така, на 2 август 1942 година, Битолско-Преспанскиот партизански одред Даме Груев изведа акција во село Смилево. Откако ги прекинале телефонските врски со селото, одредот влегол во селото, ги заробил окупаторските органи. И, како некогаш, ја запалили архивата од обштината со даночните и реквизиционите обврски на селаните. Бил организиран и митинг со селаните, на кој говореле членови на штабот на одредот, а при тоа политичкиот комесар Јосиф Јосифовски свештарот рекол: «Браќа селани, денеска, на Илинден, се наоѓаме во родното село на нашиот првоборец Дамјан Груев. Недовршеното дело што го започна тој, ние го продолжуваме. Ние сме ваши синови. Тргнавме во борба против окупаторите и против оние што дојдоа да ни ги избијат нашите најдобри синови и нашиот народ». Партизаните со искрена радост биле примени од селаните, кои со одобрување ги слушале зборовите на говорниците. Акцијата е со уште поголемо значење, затоа што биле нарушени плановите на бугарскиот окупатор за фалсификување на Илинденското востание. И другите партизански одреди во чест на годишнината од Илинденското востание извеле акции. Крушевскиот одред Питу Гули на општината во село Прибилци, Прилепскиот одред на бугарската општина во село Плетвар и други. Партизанските акции во август 1942 година имаат извонредно политичко значење и одиграле голема улога за мобилизација на масите во народно-ослободителното движење. Бугарскиот окупатор го свати нивното вистинско значење, па затоа и презеде итни мерки, проследени со терор и убиство. Со оружени акции беше одбележана и годишнината од Илинденското востание во 1943 година. Меѓу многобројните акции заслужува внимание акцијата на првиот партизански одред на првата оперативна зона на Крушево. Со нападот на бугарскиот окупатор му биле нанесени човечки жртви, а исто така бил нарушен планот за одржување на централната прослава што ја планирала бугарската дирекција за пропаганда. Традициите на Илинден во 1943 година се поврзани и со одржувањето на преспанскиот состанок на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија во близина на селото Отешево.
На овој состанок се донесени мошне значајни одлуки за натамошниот успешен тек на ослободителната војна, какви што се, да се пристапи кон формирање воени единици, батальони и бригади, да се извршат подготовки за свикување на првото заседание на АСНОМ и друго. Комунистичката партија на Грција, со цел да ги придобие македонците, во своите гласила, на конференции и на други манифестации, му дава простор на Илинденското востание и на станите сврзани со него. Така, наоружената конференција на Комунистичката партија на Грција за Леринско, одржана во ноември 1943 година, во почесното председателство посмртно бил избран и Гоце Делчев, а во поднесениот извештај значајно место зазело Илинденското востание. Во 1944 година, во Костурско и во Леринско, од страна на оружените комитети било организирано масово празнување на годишнината од Илинденското востание и цели броеви од весници се посветени на оваа годишнина. Зачувувајќи ги традициите од Илинден и земајќи ја улогата на продолжувачи и наследници на најверните водачи на илинденската епоха, првите партизански одреди ги зедоа и мињата на илинденските раководители. Прилепскиот партизански одред во 1941 година го зема името Гоце Делчев. А во 1942 година Димитар Влахов, а потоа и Ѓорче Петров. Велешкиот одред се јавува со името Димитар Влахов, Битолско-Преспанскиот одред Даме Груев, а Крушевскиот Питу Гули, додека Битолскиот одред е со името Јане Сандански. Во 1943 година продолжува именувањето на партизански одреди со имиња на илинденци, покрај оние што биле именувани во предходната година. Така, Тиквешкиот партизански одред е именуван Добри Даскалов, Гевгелискиот Сава Михајлов, додека со Јане Сандански беше именуван Свети Врачкиот партизански одред, а подоцна беше формирана и бригадата Гоце Делчев и други. Гоце Делчев беше наречена и легалната печатница, која одигра мошне значајна улога со своите изданија на слободната територија. Во подигањето на револуционерниот дух и за запознавање на партизаните со тактиката на четите на Гоцевата ВМРО во одредите, биле разработувани мемуарите и литературата од илинденската епоха. Традициите се зачувани и преку земање имиња на хероите од Илинден. Така, Кузман Јосифовски го зел името Питу, Лјупчо Арсов името Гоце, Трајан Белев од Битолско и уште многу други го носат ова име. Многумина се познати и по името Сандански, Ѓорче, Даме, а Елиар Гировска Наумовска, Илинка и други. Со годишнината од Илинден е сврзан еден од најславните и најголеми настани во историјата и државноста на македонскиот народ. А тоа е одржувањето на првото заседание на Антифашистичкото собрание и на Народното ослободување АСНОМ во манастирот Прохор Пчински. Ова заседание ги символизира и ги поврзува двете епохи, Илинденската и Народно-ослободителната војна. На заседанието беше изразена слободната волја на народните представници за прогласување на АСНОМ за највисоко законодавно, представничко, политичко и извршно тело на македонската федерална држава. А наскоро, македонскиот народ и народностите во Федерална Македонија да го доживеат своето дефинитивно ослободување. Така беа создадени условите за афирмација на македонската нација и на народностите во Македонија. По конституирањето на македонската федерална држава, АСНОМ упати манифест во кој на илинденците им се обраќа со следните зборови.
се исполнуваат целите за кои вие сте се борели. Македонија врви кон својата слобода, кон непостигнатиот идеал за кој лјадници ваши другари ги дадоа животите во илинденската епопеја. Македонците надвор од Федерална Македонија продолжуваат да ги негуваат традициите од Илинден, немајки национална слобода. Во текот на граѓанската војна во Грција 1945-49 година на конференциите на Народно-ослободителниот фронт, на основачката конференција на комунистичката организација за Егејска Македонија и други, оружената борба на македонците е представена како продолжение на борбите од Илинден. Во 1947 година во Егејска Македонија беше отворена македонска учителска школа, што е наречена Курс за народни македонски учители Гоце Делчев. Традициите од Илинденското постаније и настаните пред и по него беа длабоко всадени во свеста на широките народни маси во Македонија. Тие представуваа непресушен извор на инспирации во ослободителната војна и револуцијата за развивање на сите потенцијални можности за победата над фашизмот под раководство на комунистичката партија на Југославија.